тој си ги навреди Албанците. За него тој и неговите се легитимни, а останатите не се легитимни и загар ги посочува. Тие биле орли. Не навреди Македонец, навреди Албанец, Албанец навреди. Како го примаш ти овој, за мене, говор на големиот брат? Па јас ова го толкувам како еден гест на еден многу исплашен човек. Тој е многу исплашен човек, бидејќи за прв пат некој по 20 години негово битисување на политиката и уште дваесетина кои што ги потрошил од својот живот по такви некои си темни ходници со чудни служби, некој конечно покажа храброст во оваа држава да чукне на неговата врата, да поставува прашање, да му покаже дека не се плаши на неговите закани и дека конечно некој од тие луѓе може да биде повикан на одговорност и отворено да им каже дека без разлика дали доаѓаат од ДУИ, колку да се блиски до него, ако го прекршиле законот, за уши ќе ги влечеме од дома и ќе ги носиме во обвинителството и судството. И тој тоа мора да го разбере и има добро разберено, но заложник е на одредена каста на луѓе, на богаташи кои што тој ги направи, а влегоа како голтари во политиката, па мора и тој нешто да понуди во тоа кое што го зборува. Другите албански партии никој не го смета за сериозен. Никакво влијание повеќе нема и никаков импакт. За наша среќа, а за негова жал, тој ќе се пензионира од политиката како еден обичен криминалец, бидејќи имаше шанса да смени многу нешта во оваа држава, а не смени ништо, туку напротив, а најмногу лошо направи за тие кои што најмногу се повикува, за Албанците во оваа држава.